колку медијацијата може да помогне и кои се алатките на медијацијата? Во Република Македонија медијацијата како постапка во решавање на спор меѓу две страни започнува институционално да се развива од 2006 година, меѓутоа во поглед на тогашната пракса бројот на случаи е многу мал. Во меѓувреме се вршат одредени законски измени и од 2013 година со измените во Законот за медијација се дојде до можноста да стане навистина применлива и привлечна алатка за решавање на спор меѓу две страни. Во поглед на она што е карактеристика на медијацијата во однос на судската постапка е во тоа што таа дава повеќе опции при решавање на спорот. Како што е познато, во судската постапка имате судија кој донесува пресуда врз основа на закон. Во постапка на медијација имате медијатор кој се обидува како трета неутрална страна да им помогне на страните да дојдат до решение базирано и втемелено врз основа на нивните интереси. Ова е клучната одредница меѓу медијацијата и постапката во суд. Како други предности што ги има медијацијата во однос на судската постапка е тоа што страните во постапка на медијација можат во секое време да ја прекинат и во секое време да одберат решение кое ќе оди во суд. За разлика од тоа, во судската постапка ниједна страна не може да ја прекине судската постапка до нејзиното завршување. Ова укажува на така наречената контрола врз процесот. Значи, страните самостојно и секоја поединечно може да го води процесот до решавање на спорот преку спогодба. Понатаму, во можноста на медијација имате добра страна, што таа нуди опција страните самостојно да се застапуваат или да задолжат друго лице кое ќе им помогне во тој поглед. Не се нужно определени кога станува збор за физички па и за правни лица дека мора да бидат ополномоштени или да бидат адвокати, што ја прави медијацијата како постапка достапна до посиромашните категории на населението и овозможува на вистина правда гледано во она изворна смисла, бидејќи секоја страна знае кој е незиниот интерес. Во однос на други предности што ги дава медијацијата и судската постапка, би ја истакнал ситуацијата на добра комуникација и немање нервози и тензии. Секоја судска постапка е проследена со комуникација која ја диктира судската постапка, пред се мисли на судијата и ополномоштениците, тука може да биде обвинител или адвокати. За разлика од таа постапка, во медијацијата имате ситуација каде што двете страни ги изложуваат своите гледања на проблемот и доаѓаат до решение преку разговор. Една од добрите страни во медијацијата е тоа што медијаторот може да слуша и да ги насочува страните кон доаѓање на решение. Како што претходно посочив, крајот на медијацијата завршува со спогодба и таа спогодба е трајно решение на нивниот спор со тоа што двете страни можат таа спогодба да ја однесат на нотар, таму нотарот да ја зареди, таа станува целосна извршна исправа која им помага во натамошната постапка. Добро, а дали има и колку примери кои се фатили на медијација во случај на меѓусебни спорови на награда и клевет? Како што е познато, медијацијата може да посредува во спорови како што се граѓански, работни, трговски, кривични спорови, деловни и управни спорови, семејни или бракоразводни спорови, во образование, во областта на екологија или во локалната заедница. Вашето прашање каде што поставувате дали медијацијата може да посредува во спорови за навреда и клевета, одговорот е да, меѓутоа праксата покажува дека досега немало постапки на медијација што се поврзани со клевета и навреда. Овде како една посебна специфичност би истакнал дека решавањето на еден таков спор е многу корисен да се решава со медијација во споредба со судската постапка, бидејќи постапката е доверлива и двете страни, ако сака да ја исклучат јавноста, под јавност се мисли на трети лица и на медиумите,
тогаш тие можат спорот да го решат на најдобар можен начин во една таква постапка. Освен што оваа постапка е доверлива како целина, во споровите со клевета и навреда, таа им овозможува на страните да се ги подобрат односите. Едноставно кажано, тие со решавањето на спорот ги подобриле односите. Дали таа форма ќе биде финансиска сатисфакција, дали ќе биде јавно извинување, било која форма да ја одберат како решение и решавање на нивниот спор, им создава предпоставки дека ќе го продолжат својот заеднички однос, односно соработката доколку што ја имале претходно.